Судот во Штип го одложи судскиот процес против поранешната пратеничка Билјана Казанџиска и кандидатот за градоначалник за Штип на изборите во 2013-та, Здравко Коцев. Причината за одлагање на рочиштето е отсуство на дел од обвинетите, но и административни проблеми. Со оглед на глобалноста на обвинителниот акт, на бројноста на обвинетите, навистина е исклучително тешко да сите обвинети бидат присутни во еден ден, во исти сат на едно место. А судот има процесни проблеми доколку не присуствуваат сите и доколку не се повикани. Денеска разбравме дека имаше закажано и некој штрајк на судската администрација, кое што е пак одложено, така да и тоа дополнително на судот му прави проблем. Казанџиска и Коцев се обвинети за соизвршителство при спречување на службено лице при вршење на службената должност и напад врз службено лице. Според обвинението, Коцев и Казанџиска, заедно со останатите учесници на отпорот во март 2013 година, протестирајќи пред Фондот за здравствено и пензиско осигурување, ја врзале вратата со ланец, со што граѓаните и вработените не можеле да влезат во фондот, нешто што тие го демантираа. Дали е така или не, ќе се утврдува на рочиштето, закажано за два месеци. Ја реално очекувам и на 23-ти, кога и да почне овој процес, да се утврди дека обвинетите не се виновни. И сметам дека обвинителство во конкретниот случај би требало уште еднаш да го разгледа целиот предмет и да види дека нема место за било какво обвинение. Освен Коцев и Казанџиска, кривична пријава заработија уште осум лица.